Бившиот дом на САД е сменет од функцијата. Републиканецот Кевин Маккарти не успеа да остане спикер и беше сменат. Мартин Николовски се јавува од Гласот на Америка во Вашингтон, го вклучуваме во жива во дневникот. Мартин, на што се должи смената на Маккарти од спикерското место? Сузе, добро вечер од Вашингтон. Точно така, гласањето 216 против 210 го значи првиот пат во историјата представничкиот дом да го смени својот лидер, управуван од релативно мала група десничарски републиканци. Побуната беше предводена од конгресменот Мет Гетс, екстремно десничарски републиканец од Флорида и антагонист на Маккарти, кој го обвини лидерот на партијата дека не направил доволно за да ги намали федералните трошоци. Главната причина за промената на Маккарти беше тоа што не го усвои предлог законот за финансирање на владата минатата недела со конзервативни приоритети за трошење. Но на тенкото републиканско мнозинство во представничкиот дом, значеше дека на Гетс му требаа само 8 републикански гласови заедно со сите демократи за да го собори Маккарти. Поддржувачите на Маккарти, пак вклучително и некои од најгласните конзервативци во комората, рекоа дека тој успешно ги ограничил трошоците и напредувал други конзервативни приоритети, иако демократите ги контролираат Белата куќа и Сенатот. Тие предупредија дека нивните придобивки ќе бидат загрозени ако го отстранат нивниот лидер. Демократите пак рекоа дека нема да им помогнат на републиканците да ги решат собствените проблеми. Тие нашироко го сметаат Маккарти за недоверлив откако го прекрши договорот за трошење со демократскиот председател Џо Бајден и се лути од неговата одлука да даде зелено светло за истрагата за импичмент на председателот. Мартин, што е след до посмената на Маккарти? Кој ќе извршува неговата функција? Кевин Маккарти синоќа на пресконференција изјави дека нема да бара реизбор за спикер на представничкиот дом и рече дека ќе продолжи да се бори на поинаков начин. Тоа е неверојатен исход во домот што ги шокираше законодавците од двете партии и ги остави да се прашуваат што ќе донесе иднината. Веднаш по вчерашното гласење за привремен спикер беше именуван Мек Хенри, кој важи за близок сојузник на Маккарти. Републиканецот од Северна Каролина беше избран од списокот што спикерот треба да го задржи на членови кои можат да слушаат на оваа позиција во случај да биде испразнето столчето. Тој ја нема целосната моќ на уредно избран спикер, а исто така нема овластување да издава судски покани или да подпишува каква било друга официјална работа на домот за која би било потребно одобрение од спикерот. Сузе, првата работа за Мек Хенри би била да избере нов спикер. За сега не е јасно кого ќе номинираат републиканците во домот за председател, а некои членови вчера ја напуштија комората решени да го реноминираат Маккарти и да гласаат за него за спикер додека не помине. Но сега кога тоа е надвор од трката, патот е јасен за секој републиканец да може да се номинира. Откако републиканците ќе одлучат кого да номинираат за председател, домот ќе треба да гласа онолку пати колку што е потребно за кандидатот да го добие мнозинството од присутните и да гласаат за спикер. Тоа брзо може да стане напорна вежба како што беше во јанвари, кога на Маккарти му треба невидени 15 рунди за да го освои спикерското столче. Сузе? Мартин, благодарам за ова ке известуваш во некои од следните наши информативни појаси во следните денови. Благодарам за јавувањето.